На што се должи зголемениот интерес за средното стручно образование? Дали инвестирањето во дуалното образование е инвестиција во реалниот сектор и можност компаниите да учествуваат во креирањето на потребниот кадар? Кои профили од струките во средното општинско училиште Перо Наков се најатрактивни за учениците? Има ли потенцијални професионални уметници и спортисти кои што своето средно образование го стекнале токму во стручното училиште во Куманово, кое успешно обстојува од 1945 година? Ова се само дел од темите на кои што вечерва во Став разговараме со директорката на средното општинско училиште Перо Наков, Мила Живак-Димковска. Емисијата започнува во 20 часот. Затоа што нудиме многу квалитетна средина, каде што ќе може да се надградуваат учениците, каде што освен што ќе се стекнат со квалитетно знаење и искуство, ќе се стекнат и со практични вештини. Во нашето училиште со соработката со компаниите, учениците освен со технички вештини, ќе се стекнат и со меки вештини од типот на тимски дух, тимски надпревар, одговорност, решавање на проблеми и слично. Стручното образование нуди моментално вработување со завршување на средното образование, нуди знаење и вештини за отварање на сопствен бизнис, нуди можност да се продолжи образованието на некој факултет. Учениците лесно може да се одлучат бидејќи во реална средина учат дали што е она што го сакаат, што е она што не го сакаат, може уште во средното образование да ја изберат својата професија. Имаме квалитетен кадар, квалитетни услови, технологии за работа во нашето училиште. Основното училиште Браќа Миладиновци со пригодна културно-уметничка програма вчера вечер го одбележа патруниот празник, 73 години од постоењето. Под мотото "Ризница на нашето културно богатство", учениците под менторство на своите наставници, преку песна, игра, поетски стихови и драмска изведба успешно се представија пред публиката во Центарот за култура. Денес рано наутро при изнесување на комунален отпад кај известен правен субјект настана пожар на камион на јавното претпријатие Чистота и зеленило, објави на социјалните мрежи директорот Ненад Стојановски. Навремената реакција на управувачот на камионот и експресната реакција на територијалната противпожарна единица Куманово, кои секогаш на највисоко можно ниво реагираат, спречија комплетно опожарување на нашето возило, потенцира Стојановски. Тој информираше дека до пожарот дошло поради несоодветно одложен отпад кој се запалил во задниот дел на возилото. Увид извршила и екипа на секторот за внатрешни работи Куманово. Од јавното претпријатие апелираат до граѓаните и правните субјекти да се одлага соодветен отпад и укажуваат дека е неопходна едукација и контрола при управувањето со отпадот, како и за зајакнување на инспекцијските механизми во насока на спречување на ваквите ризични ситуации. Гастроинтестиналните инфекции се присутни во текот на целата година, но со зголемување на температурата расте и бројот на пациентите со стомачни заболувања кои што бараат помош на одделот за инфективни болести во Кумановската болница. Внесување во организмот на неправилно сготвена храна, недоволно одржување на личната хигиена или пак контакти со веќе заболениот, најчесто може да бидат причина за ваквите инфекции. Храната која се конзумира треба да биде добро термички обработена, а при повисоки температури остатуците од храна брзо и добро затворени да се чуваат во фрижидер, препорачуваат инфектолозите. Карактеристично за гастроинтестиналните инфекциите што се јавуваат преку целата година. Со зголемување на надворешните температури, тогаш настанува изголемување на бројот, што заради мешање на луѓето, шетање, што заради консумација на храна која е недоволно термички обработена, несоодветно чувана или незапазување на личната хигиена. Така да и во периодот во лето, почнувајќи од пролетниот период, па летото имаме зголемен број на гастроинтестинални инфекции, што е карактеристично за сите гастроинтестинални инфекции во суштина имаат слична клиничка слика, почнувајќи од еден општ инфективен синдром со температура, треска, болки во зглобави во тело, главоболка, покачена температура,
до симптоми кои се стрикно од гастроинтестиналниот тракт, зависно од кој дел е повеќе зафатен, дали су повраќања, дали пролив, болки во стомак. Најважно, сите гастроинтестинални инфекции всушност се self-limited, само лимитирачки, така да проаѓаат за едно 3-4 дена. Најважно е кај нив терапијата е симптоматска воглавно и најважно е одржување на доволна хидратација. Така да земењето на голем број течности, запазување на еден хигиено-диететски режим е основата за лекување. Потешките случаи се карактеристични за помалата возраст и за постарите пациенти или оние со нарушен имунитет и повеќе коморбидитети, така да кај помалите и дехидратацијата, пошто има према телесната тежина поголемо количество на гумење на течности, со тоа и на електролити, затоа и потешка клиничката слика кај постарите заради оние минати заболување и болестите што ги носат. За заштита од гастроинтестинални инфекции, токсоинфекции не е битно. Најважно од се е она храна која треба убаво термички да се обработи, да биде термички обработена. Она храна што не подлежи на термичко обработување, да биде убаво измиена и најважно од се е убава хигиена на раците, пошто преносот фактички на сите тие инфекции е преку феко-орален пат. Преку проекција на чешкиот игран филм Светите Кирил и Методи, словенски апостоли, во режија на Петар Николаев, Фондацијата за култура и спорт в понеделник со почеток од 12 часот ќе го одбележи 24 мај, денот на сесловенските просветители. Филмот ќе биде прикажан во просториите на Занаетчиски дом, а влезот е слободен, информираат од Фондацијата. Од 30 мај до 1 јуни годинава во Куманово и Штип ќе се одржи 10-тото издание на Малински фотофестивал. Организатор на фестивалот е Фотоклуб Куманово. Овој настан, именуван и посветен на Малински, првата фотографска фамилија од Македонија, од ентузијастички собир на локални фотографи успеа да прерасне во најпрестижниот фотографски настан на Балканот. Интересот расте од година в година, привлекувајќи илјадници посетители и учесници годишно, велат од Фотоклуб Куманово. Веќе станува најпрестижниот и најуникатниот, најголемиот настан од ваков тип на целиот Балкан. Оваа година имаме спремено една уникатна тродневна програма која што започнува во петок, 30 мај, во Занаетчискиот дом во Куманово, каде што ќе се отвори изложбата на фотоклубот Широт Кагол од Штип и исто така ќе имаме приказ на проекции на автори широм светот. Утредента ја продолжуваме оваа програма со фотографирање на Зебрњак, на едно затворено фотосафари на кое што ќе може да присуствуваат сите наши гости кои што доаѓаат на секаде од регионот и од светот. Ќе имаме гости од Русија, од Албанија, ќе имаме гости од Турција, ќе имаме гости од Србија и од целата територија на Балканот. Потоа продолжуваме во културниот дом каде што ќе организираме изложбата Круг. Таа е меѓуклубска изложба која што веќе по 11 пат се организира од страна на Фотоклуб Куманово, каде што се покануваат фотографии од други клубови, од другите страни на светот, за да си ги измерат своите сили и можеме да се пофалиме дека годинава нашето непристрасно жири, кое што не беше член ниту на еден од овие два клуба кои што се надпреваруваа, го награди Виктор Трајковски со второ место. Продолжуваме со изложбата исто така во културниот дом кој што организира Европската фотографска асоциација, каде што ги изложува своите веќе реномирани автори. И продолжуваме потоа во галерија, каде што се одржува нашата клубска изложба Тумба. Тука главното место го заземаат нашите тековни курсисти, кои што веќе има прилика да ја завршат фотошколата и да им бидат доделени сертификати за завршен фотографски курс. Продолжуваме со изложбата на нашиот член
Наум Цветковски во клубските простори во 18 часот, а утредента се упатуваме за Штип, каде што ќе имаме фотосафари и ќе имаме прилика да ја видиме изложбата на нашите овогодинешно прогласени мајстори на фотографија од Национална фотоунија. Оваа година 10-то издание на Малински фотофестивал ќе се одржи во клубските простори, каде што имам моја изложба и чест и задоволство ми е што сум дел од јубилејниот Малински фотофестивал. Чест и задоволство ми е оваа изложба што ќе ја видат многу познати автори од светски размери со високи звања и идејата за оваа изложба ми е женското тело како дел од уметноста и за оваа изложба ми беа потребни 2 месеци за изработка на истата. Изложбата ќе биде отворена 31 мај во 16 часот во клубските простори на Фотоклуб Куманово. Ја покануваме македонската јавност да присуствува на истата. Во просториите на Државното средно училиште Киро Бурнас, врсничките обучувачки за медиација и ненасилна комуникација Меланија Петковска, Сара Димитриевска, Мија Јовановиќ, Тамара Димитриевиќ, Симона Симоновска и Стефанија Миленковска одржаа 2 интерактивни работилници со 30 ученици од 1 до 3 година. Учесниците разговараа на темата како преку медиација и активно слушање да ги решаваме конфликтите мирно и со разбирање. Преку игри, улоги, отворени разговори и практични примери, учениците учеа како да слушаат, разбираат и посредуваат меѓу врсници во конфликт. На крајот сите учесници добија флаери, а беа поставени и постери за промоција на новоформираниот клуб на медиатори, каде ќе може да побараат поддршка во идни ситуации. Активноста е дел од проектот Заедно сме посилни, преку врсничка едукација до здравје и ненасилство, што го спроведува Сдруженијето Доверба од Куманово со поддршка од екуменска иницијатива Жена Омиш од Хрватска. Во Занаетчиски дом вчера вечер се одржа промоција на творечкиот опус на истакнатиот аматерски драмски работник од Куманово Стоје Додевски со поддршка на општина Куманово. Додевски низ годините работел на повеќе аматерски проекти, театарски представи, кабареа, драмски комедии, театарна поезија, настапувал на фестивалски сцени во поранешна Југославија, освојувајќи бројни награди и признанија. Неговиот креативен театарски пат започнува во 1974 година кога станува член на сценски лабораториум Беседа при Народен театар Куманово. Продолжува во извидничка драмска група, а активно работи и во драмската работилница на Сдруженијето на пенсионери Куманово. Рибарска бања е една од најстарите бањи во Србија, која се наоѓа на само 34 километри од Крушевац. Специјалната болница Рибарска бања е намената за речиси сите коскени заболувања, сите облици на ревматизам, деформитети на ребетниот столб, повреди на зглобовите и слични заболувања. Бањата, која е на надморска височина од 540 метри, е обкружена со густа шума, субпланинска клима, свеж воздух, а се препорачува и за некои пациенти кои што имаат полесни белодробни заболувања. Во продолжение проследете ги изјавите за Рибарска бања и хотелот Рибарски конаци, кои што ги снимија Маријан Стошевски и Небојша Кипријановски при нивната посета во Србија. Специјална болница Рибарска бања наменjena je pre svega pacijentima obolelih od koštano-zglobnih i degenerativnih oboljenja, neka stanja nakon povreda, operacija kičme, kuka, kolena, sportske povrede, a blagotvorno utiče i na zdrave ljude. Zapravo naši gosti pretežno iz cele Srbije, međutim sve južno od Beograda, zapadna Srbija, južna Srbija, gosti iz inostranstva čine, da kažem, najveći broj naših gostiju. Postoje i veliki broj pacijenata koje dolaze sa nekim neurološkim oboljenjima. Postoji odeljenje sa 24-časovnom negom pacijenata upravo za one koje sam pomenula, ali iz domena operacije koštano-zglobnog sistema postižemo najbolje rezultate. Pored lečenja, u našoj banji možete koristiti blagodati mineralne, tople, sumporovite vode. Na temeljima starog turskog kupatila izgrađen je modern wellness spa centar, otvoreni i zatvoreni bazeni na samom ulasku u Ribarsku banju i zatim jedan mini akvapark sa brojnim sadržajima kako za decu, tako i za odrasle. Ribarska banja je dobila naziv po ribarima koji su ovde pecali na ovim izvorima, specijalno za potrebe dvora kralja Lazara, kneza Lazara.
Ribarska banja se nalazi u podnožju planine Jastrebac na nekih 564 metara nadmorske visine, što je čini prirodnom hiperbaričnom komorom. Također, u Ribarskoj banji se nalazi 6 izvora termomineralne vode. Inače, Ribarska banja je prvobitno bila specijalizovana banja za plućne bolesti, lečila je tuberkulozu, baš zbog toga što se nalazi na toj nadmorskoj visini, ali kasnije, tokom pronalaska tih termomineralnih izvora, ona je promenila svoju namenu i krenula je da leči pacijente posle operacija, posle preloma i tih traumatoloških stanja, da kažemo, i degenerativnih bolesti. Također je bila poznata i kao Kraljevska banja, baš zbog toga što je snabdevala potrebe tih dvorova koji su se nalazili u to vreme u Srbiji, dvor kralja Petra II. Hotel Ribarski Konvalci se nalazi na 700 metara udaljenosti od samog centra Ribarske banje. Sagrađen je 2017. godine, prvobitno. Kasnije, zbog velike potražnje i potrebe ljudi koji su dolazili u Ribarsku banju, sagrađen je drugi deo 2020. godine. Naš smeštaj raspoložen sa 17 soba i ukupno 42 smeštaja. Najveći deo turista dolazi iz Srbije, ali također bih napomenuo da imamo dosta organizovanih grupa koje tokom godine dolaze baš iz Makedonije. Uglavnom dolaze za praznike, za dočeke novih godina, za provode godišnje odmore ovdje u našem smeštaju i također imamo saradnju sa Makedonskom turističkom agencijom i zbog toga imamo nekoliko organizovanih grupa koji dolaze u posjetu.